Почитувани, денес од оваа говорница сакаме да ја информираме македонската јавност и лозарите за најновото скандалозно и небулозно однесување на нелегитимната влада на СДС и ДУИ, а особено на недорастатиот министер за земјоделство со неразумното одбивање на дополнувањето на законот за вино. Имено, на денешната 22 седница на Комисијата за земјоделство, шумарство и водостопанство, како единствена точка на дневен ред беше предлог на закон за изменување и дополнување на законот за виното по скратена постапка, предложен од пратениците на мнозинството. Повторувам, предложен од колегите од мнозинството. Нагласуваме дека пратениците од опозицијската коалиција Обнова на Македонија, од ВМРО ДПМН и од Социјалистичката партија на Македонија во целост застанавме за предложеното законско решение и изразивме цврста поддршка со единствена цел да им излеземе во пресрет на лозарите и да го заштитиме нивниот интерес. Но очигледно владата на СДС и ДУИ и така наречениот министер за земјоделство Љупчо Николовски си играат со судбината и маката на лозарите. Прво, го предложуваат законот, ја закажуваат Комисијата за земјоделство, па потоа ја одложуваат и го повлекуваат законот. Со отфрлањето на предложеното дополнување на законот за вино, денес повторно е згазено достоинството на претениците од мнозинството, токму од нивната влада и Љупчо Николовски. Повторуваме, повремено министер за земјоделство, создавајќи незадоволство, збунетост, разногласие во нивните редови и по ова прашање. Непримерното, директно писмено обраќање до собранието, односно матичната комисија од страна на ресорното министерство и со дополнително препратениот допис со слична содржина од генералниот секретаријат, зборува за хаосот во кој се наоѓаат државните институции и самоволието и немањето елементарен однос на кадрите на СДС во комуникацијата со представниците на законодавниот дом. Денешното отфрлање на предлог на закон за изменување и дополнување на законот за виното најдиректно представува удар врз лозарите, затоа што владата, министерството и Љупчо Николовски не прифатија да се донесе методологијата за пресметка на производната цена на винското грозје како основа за формирањето на откупната цена, што е од суштинско значење за лозарите. Владата не внимава на интересите на лозарите и таа работи на нивна штета, затоа што на овој начин застанува на страна на откупувачите и винарските визби. Со одбивањето на предлог законот за вино, оваа криминална влада на тесни групи во СДС и ДУИ повторно си го покажа вистинското лице и отворено и директно застана против лозарите. Лозарите треба да знаат дека денес оваа ненародна влада најдиректно ја собори откупната цена на винското грозје и со својата некомпетентност во прашање го доведе откупот на овогодинешната реколта. Воедно ги подсетуваме лозарите дека единствениот поддржувач и сојузник кој во целост ги разбира нивните проблеми со кои што секојдневно се соочуваат се опозицијските пратеници од коалицијата Обнова за Македонија, предводена од ВМРО ДПМН. Тие треба да бидат сигурни дека наскоро новата демократска и народна влада отворено ќе застани во заштита на нивниот труд и заеднички ќе ги поправиме сите штети и неправди кои ги трпат од нелегитимната и од народена власт. Ви благодарам. Дали има дополнителни прашања? Благодарам.